Дистрикт, цел прес студио, интервју на Зоран Иванов со Горан Левков. Горан Левков, новинар од посебен ков, трагач, истражувач, еден од македонските пионери на истражувачкото новинарство. Главно преку Скуп Македонија, невладината, Центар за истражувачко новинарство, но и преку повеќе други медиуми, исто така главно телевизиски продукции, заедно со својот тим ги проби границите на нашата земја со темите кои локални станаа и меѓународни, како она за тоа која е најбогата политичка партија во Европа, но за деталите и за другите содржини од неговиот новинарски истражувачки труд и од неговите истражувачки приказни, Горан Левков во овој Дистрикт. Добре дојдете во Дистрикт на Цил прес студио, Левков. Добре, добро бе. Ајде за гледачите на Дистрикт збор два прво. Кој е Горан Левков, од каде е, зошто во новинарство и од каде па токму во најтешкиот жанр, во истражувачкото? Горан Левков е новинар кој работи, кој започнува со новинарство 2008 година, која започнува прво со економско новинарство, по образование сум економист, со завршен економски факултет во Прилеп, започнав да работам, првично започнав да работам во неколку финансиски институции, меѓу кои две банки. Набрзо сватив дека тоа што го барав во мојата кариера во економијата го добив во новинарството и влегов во него со полн здив. Ако останевте во банките, ќе бевте добар свиркач. Тие пориви за правда, за откривање на криминали и криминални транзакции. Да, многу веројатно дека ќе останев, многу веројатно тој порив што е за правда, за правичност, кај мене работи уште од дете. И тој порив практично ме донесе во новинарството со една единствена цел, да менувам нешто во општеството. Преку новинарството почувствувате дека тука може да се реализирате вие во тие потраги, како рековте, по правда? Да, тоа е тоа. Значи, поривот да менувам нешто во општеството ме држи 15 години како првиот ден, а 15 години сум веќе во новинарството и тоа ме влече, тоа ме влече, секоја нова сторија е нова приказна која што ме влече напред, прво да влезам во нејзе, тој овај карактер што го имам, да стигнам до нешто ново, да научам нешто ново, кога ќе влезам во тоа, веќе па вториот порив ме влече, ме повлекува внатре да расчистам нешто што можам или на јавноста, барем да кажам со помош на јавноста, да расчистиме нешто во некој дел, на пример, што не е добар во нашето општество за подобро демократија. Ми избегнавте или не ми ја фативте мислата на почеток, реков кој е Горан Левков, што за себе ќе каже, од каде е? Јас сум новинар, како новинар, за новинарскиот дел веќе кажав, јас сум од Кочани. Работам во Скуп во Скопје веќе 10 години, работам по потреба, доаѓам, патувам сега еднаш, два пати, три пати. Тешко е да се биде новинар, а да не си во Скопје постојано. Па, со истражувачко новинарство, јас некоја Скопјаните новинари по привилегии, тука се во центрите на информации и така натаму, или не би рекол. Мала е државата, тука сте повеќе во Скопје отколку во родното Кочани, веројатно. Па, јас месецот пред короната го делев на три дела. Да, 10 дена бев надвор од Македонија, на тренинзи, обуки, истражување и тие работи што требаат за истражувачкото новинарство. 10 дена бев на работа во Скопје, можеби и помалку од 10 дена физички зборувам, 10 дена викенди бев некаде во Кочани. Отприлика така ми беше поделено. Еден од брендовите сте на Скуп Македонија, невладината Центар за истражувачко новинарство. Што има Горан Левков од Скуп, а што Скуп има од Горан Левков? Па имаме некаде досега во Скуп имаме направено, покрај пишаните истражувања за овој, имаме некаде направено околу стотина документарци поврзани со корупција во изминатите десетина години со тие проекти одблизу и со неколку други што ги започнавме уште во 2015 година, околу стотина кратки документарци, 10 до 15 минути, кои што некои од нив, не сите, некои од нив имаат постигнато доста голем, не слава, не успех, ние за успех да сметаме нешто доколку промениме нешто во општеството. На почетокот го споменавте овој документарец што беше за околу богатството на ВМРО. Имам прашање за тоа, веднаш малку подолу од Добро, имаме и пар други документарци, пар други истражувања, патни трошоци на пратеници, успеавме таму да го промениме законот со тоа истражување и на државата со едно истражување на државата ја заштедиме милиони евра. Ајде вака, за веќе навлегувате во она што е попикантно, нели, за гледачите на Дистрик. Ајде да раскажете сосема онако со една-две приказни околу тоа како се почнува и кој е епилогот на истражувачкото новинарство низ трудот и призмата на Горан Левков. На пример, реков и во најавата, ги помина границите сторијата за тоа која е најбогата партија во Европа, но и за други дејствија. Како почнавте, од кои мотиви и зошто токму таа тема и како дојдовте до епилогот? Мотивите беа да уште тогаш започнавме од една општа проста работа да го видиме начинот кој што ги корумпира. Значи, идејата на истражувачкото новинарство е да влезе во коренот на проблемот. А да видиме начинот на кој што е корумпиран македонската власт. Влегуваме чекор по чекор, кој, од каде доаѓа до корупцијата. Корупцијата произлегува во власта, доаѓа од партиите, затоа што тие назначуваат овој раководители. Кога ќе влеземе во партиите, ајде да видиме што е тоа што ги корумпира. Ја спомнав оваа историја, да не теоретизираме многу, конкретно не интересира за најбогатата партија во Европа. Како дојдовте до идеја неа да ја истражувате и како се случи да ве пренесат и многу странски медиуми и влијателни? Ба, не ја истражувавме затоа што имаше кај незе, а како прво ги зедовме имотните листови. Тоа што таму ни штрчеше во имотните листови, има преку 100 и нешто имоти, што партија практично функционира. Прашувам за мотивот, кој беше мотивот ВМРО-ДПМНЕ да ја земете под ваша обсервација истражувачка? А мотивот беше да Може би Белата палата, што ја нарекуваат сега. Да, таа беше главната. Скопје 2014 и така натаму. Таа беше главната, значи во еден организам некаде некои сигнали нешто ќе ти се јават на корупција. На пример, ако го земеме човечкото тело, ќе ти излезе некоја брунка, ќе знаеш дека е некој сигнал за нешто. Покачена температура, дека е некој сигнал за нешто. Сите тие работи, значи дали палатата, дали имотите, дали начинот на финансирање, кога ни кажа од друга страна како луѓе што не работеле уплаќале по 1000 евра за финансирање на политичката партија, значи нешто не е во ред. Треба да влезеш само за да најдеш каде е проблемот во тоа што излезе. Така влеговме, истражувавме неколку месеци, истражувавме, влеговме во соработка со колеги од регионот да видиме и таму каква е ситуацијата. Е, тогаш главната ова, главниот проблем настана тогаш. Кога видовме со колку пари располагаат најголемите партии во Европа. ЦДУ, на пример, тогаш излезе некоја партија на центарот во Шведска. Германската ЦДУ. Да, германската ЦДУ, а и таа не беше најбогата партија во Европа. Излезе некоја партија на центарот во Шведска, која што е најбогата затоа што пред 200 години купиле некој имот во центарот на Стокхолм, па после го продале и затоа излегле многу пари, не знам, 10, 15, 20 милиони евра, кога ги споредивме со овие пари. Зградата на Телеком што ја продадоа, на пример, со зградата ова на ВМРО, со сите тие работи, се дека ВМРО многу повеќе пари во ова, во недвижен имот, што не беше нонсенс за функционирањето на Добро, богати политички партии, богата држава, или обратно е? Па, мислам дека е обратно. Мислам дека е обратно, богати политички партии, имаме сиромашна држава. Значи, Добро, тие спомнавте нешто, таа историја легне и во други медиуми надвор од границите на државата. Имате некоја евиденција каде се објавуваат овие стории надвор од Македонија? За дел, на пример, што ќе ни ги дадат овие пребарувачите, имаме таа сторија подоцна влезе и на светско ниво, по 2017 година таа сторија беше презентирана на Светската конференција за истражувачко новинарство во Јоханесбург. Што направија македонските институции, освен што го замрзнаа имотот кој се уште чинам е замрзнат на тој објект, на таа зграда? Споро институциите, генерално прашањето ми е како Горан Левков и колегите истражувачки новинари доаѓаат до информации. Лесно, тешко, Агенција за пристап до информации функционира, не функционира? Кој е најмакотрпниот дел? Најмакотрпниот дел е да стигнеш до информацијата. Да стигнеш до информацијата, најтешкиот дел е да стигнеш до човекот внатре. Значи, ние имаме за секоја сторија, на пример, позначајна сторија, треба да допреш до човек внатре што ги знае работите. Ова законот за свиркачи помага нешто? Па, кај нас уште, ба, законот за свиркачи помага и ќе помага. Држава. Ма и ќе помага кога ќе се решат функционално, кога ќе се решат. Значи, тој закон треба да се прави сега по европска директива, има европска директива за укажувачи, каде што неколку работи треба да се сменат. Значи, пар работи треба да се додадат и неколку работи треба да се сменат за да може да профункционира. Пред две недели некаде објавивме еден текст за најголемиот укажувач во светот, на еден директор на Deutsche Bank кој што доби награда од 200 милиони евра. А од друга страна ние видовме како помина. Тоа беше темата за швајцарските банки, па почнаа бизнисмените да плаќаат данок нешто. Тоа Не, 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 друга беше темата за швајцарските банки, ова беше тема дека Deutsche Bank со уште неколку банки 2008 година го манипулирале Либорот. Либор е, ова е разменска, сооднос на размена на валутите на светските берзи. И тие го манипулирале, на свој начин го манипулирале, ги фаќаат, Deutsche Bank плаќа некаде околу 3 милијарди евра оштета само на американската ова комисија за хартија од вредност, на американскиот буџет, плюс во Велика Британија, од кај што овај клонот, филијалата на Deutsche Bank ги правела тие манипулации. Да се вратам на почетокот за укажувачите, човекот е анонимен, директор на Deutsche Bank, што го свирна тоа што го кажуваме whistle на англиски, што го укажа на тоа, доби некаде околу 200 милиони евра награда од казната што ја плати Deutsche Bank. Таков механизам ние во нашиот закон немаме. Во нашиот закон ние дури немаме ни заштита на правна На укажувачите. На укажувачите. Камоли за финансиска заштита, знаеме како поминаа Ѓорѓе Лазарески и Звонко Костовски, кои беа разлечувани по ова, по полициски станици, до касно не можеа да се вратат на работа. Друга тема, спомнавте дека на државата преку вашите стори истражувачки, нели, на Скуп и на тимот, се разбира, и заштедивте не знам колку милиони евра, денари, не ве разбрав добро, за кој случај станува збор? Значи, ние имаме заштедено со нашите стори милијарди евра, не милиони, милијарди за тие што ги знаеме. Да објасните, да. А имаше, 1 милијарда имаме само заштедено со еден експресен пат што сега се гради од Штип до Кочани. Значи, во наредните 20 години, доколку се инвестираше или доколку беше првичната делница направена, само проширување на постоечкиот пат, трошоците за тој пат во следните 20 години експлоатација на тој пат требаше да бидат некаде околу милијарда и 400 милиони евра. Со трасата што ние ја предложивме, треба се доби заштеда некаде на 900 милиони евра. Добро, новинарите не се експерти, не се градежни работници, не асфалтираат патишта, не проектираат и така натаму. Од каде идејата вие, новинарскиот тим, да предложи нова трага? Ова беше една екипа составена од повеќе луѓе, значи јас бев новинар таму, ги алармирав колегите што беа во регионот околу тоа и се пишуваше за тоа. Во нејзи имаше проектанти, имаше луѓе што беа внатре, што ги познаваа во општините, значи еден тим цело десетина, 15 луѓе. Овие бројки што ги зборувам произлегуваат од студија или предлог проект што го прави DV Consulting од Германија 2008 година. За изградбата, колку ќе не чини тој пат, траса, тоа е една студија од некаде околу 700 страници. И системот постапи по укажувањата на Да, по притисоците што ги направивме, дури тогаш стигнавме до, јас стигнав до мои некои луѓе, конекции во Лондон, во Европската банка за обнова и развој, кој што го финансираше проектот, и тие тогаш упатија прашања, тие прашања што ние ги поставувавме на јавните дебати, а што не беа снимани, беа упатени, преку нив беа упатени до ове изведувачите. Така, добро. Кој беше мотивот на изведувачите да тераат по таа трака каде што вие велите ќе коштала многу повеќе? Па не го знаеме мотивот, не го знаеме мотивот, мислам дека мотивот беше немање на идеја, немање на проект како патот што е сега Кичево — Охрид. Тогаш така се градеше, абе, миле ми текна, се сеќаваме што беше, ќе градиме пат, ќе градиме пат без проект. Кога излезе дека со тие предлози што ние ги даваме, таа траса што тие планираа да ја прошират ќе кошта поскапо отколку целосно нов пат со стандарди за автопат. Значи да нема, на пример, поголем нагиб од 8%, кривините да не бидат повеќе, не знам од колку проценти таму, за да се овозможи брзина. Малку позитивни реакции и сатисфакција за новинарскиот тим и за вас лично доаѓа од системот, од општеството, од државата за овој тип на заштеди. Имавте уште една стори, ако добро се сеќавам, околу ветеринарни активности некакви. Да, таа беше доста значајна стори. Исто за така прилично количество пари, да речем. се работеше во заштеда? А таа беше многу значајна сторија, затоа што имавме една ситуација за јазлестата кожа 2016, 17 година. Тоа беше болест што патуваше преку комарците што ја пренесуваа некаде 8 години од Јужна Африка, од Јужноафриканската република, дојде до нашето соседство некаде, ги зафати, многу животни починаа и кај нас, посебно животни што беа, на пример, во Источна Македонија на повисоките места што се одгледуваа слободно. И со тоа пишување, со тој притисок тогаш што го направивме, тогаш одевме по региони, на пример, се сеќавам дека тогаш преспав и во овие јуручките населби што се на Плачковица, таму требаше да преспиме затоа што не можев да слезам, сабајлето требаше да идеме да ги бараме животните кај се, да ги документираме. Немаше статистика колку животни починаа во тој момент, немаше статистика што може да не зафати, а од друга страна имаше вакцина за ова, не ја купиле вакцината. И таа вакцина кошташе 1 евро, а губиме, на пример, еден солиден капацитет, една крава, може би, вкупната вредност на една крава може да достигне до 5000 евра со телиња, на пример, и со Добро, тие работи што направивте ли некоја математика во редакцијата, колку, еве, преку таа истражувачка сторија и се заштеди на државата? Па, математики не можеме да ги правиме така, затоа што ние не сме, овај, не сме во тој дел толку специјалисти, ние можеме да правиме проста математика, на пример, толку животни починаа, штетата е таа, тоа треба да го направат институциите, али од друга страна, во моменти кога имавме, на пример, такви работи како оваа сторија што ви ја споменав со проектот на Диви Консалтинг од Германија, кога ги имаме тие работи, тие се веќе нешто за кое што може да Помага ли системот воопшто, институциите, кога тропате на врата или се јавувате или барате одговор или тоа се влече, како функционира во тој сегмент и преку Законот за пристап до информација агенцијата? Па, агенцијата е една од институциите што во државата што работи добро. Значи, ако извадиме, ако треба да извадам некои позитивни примери, тоа е таа агенција, може би агенцијата за ова, за начинот на кој што го гледам на луѓето што работат и агенцијата за управување со одземен имот, ги гледам дека луѓето се трудат. За таа агенција конкретно, на пример, за слободен пристап до информација од јавен карактер, тоа се луѓе професионалци што стварно работат и што помагаат, али од друга страна имаме мал милион луѓе кои што се тие офицери, овај, лица за посредување, тие и од друга страна имаме мал милион други луѓе во институцијата и администрациите што ги кочат тие работи, тие процеси. И тука ние се соочуваме, значи. Знаат ли во институциите дека и без агенцијата за пристап до информации тие се должни, обврзани на јавноста, односно преку новинарите да ги даваат информациите, а не да упатуваат на законот па да се чека, не знам, порано беше 30 дена за одговор, сега е, мислам, 20 дена намален, тој рок нешто го намалија. А тие, дел од нив знаат. Значи, во секоја институција имаш можеби 60, 70 до 80% чесни луѓе што сакат да си ја работат работата како што треба. Проблем имаме со политички поставените личности кои што сакаат да сокријат нешто што не е добро или не е добро за нивниот пиар, не е добро за нивната партија, проблемот го имаме кај тие луѓе. Значи, тоа се директори, тоа се луѓе што управуваат со институциите и начинот да се обратиш. Значи, тоа е една форма која што треба да ти гарантира дека ти на крајот ќе добиеш информација. Ние како новинари, како што споменавте, може да се обратиме до тие институции да побараме информација за како изјава или било која, ако сакат ти дадат, ако сакат нема да ти дадат. Имавте и преку скуп мал милион приказни за трошење на буџетски пари по општини, за, не знам, гезмиња по кафани, за ненаменски трошење на граѓанските пари и така натаму и така натаму. Предизвика ли тоа реакција воопшто во општините, во системот? Па во системот предизвика реакција затоа што после тие стории се донесе овај транспарентен буџет. Има сега систем еден во Министерството за финансии, Трезор еден, кај што можеш на дневно ниво да ги следиш сите трансакции од државните институции. Сега веќе нештата се транспарентни. Сега тие се милиони трансакции на дневно ниво, не можеме ние сите да ги следиме, али барем имаме место кога некој ќе дојде и ќе ни каже таква и таква трансакција има, ќе ја видиме трансакцијата таму, ќе го побараме договорот што го склучиле или ќе ги побараме документите за трансакцијата, веќе може на јавноста полесно да ја го дадеме, да ја сервираме информацијата за да донесе своја одлука. Затоа што идејата на истражувачкото новинарство, идејата на слободните медиуми е баш таа, значи да соберат на јавноста, да ја дадат, да ги сервираат податоците и личноста, граѓанинот сам да си донесе одлука дали одредена политичка партија или структура добро го управува или лошо го управува и таа одлука да ја манифестира на денот на изборите. Која е најслабата алка во тој систем, како реагира државата околу, откако ќе се објави истражувачка сторија со својот епилог. По допрен глас или не знам по кои инструменти, се јавило ли некогаш обвинителството да се заинтересира? Па, или се преинертни институциите и од тука е разочараноста на граѓаните. Кога како консумираме, како гледачи на вашите стори или како читатели, нели, очекуваме реакција на системот. Што вели Левков, имате ли вие сознание за тоа дека врз основа на истражувачкото новинарство, конкретно за некои случаи реагирал системот, мислам најмногу на полицијата и на обвинителството? Па, реакции имаме. Реакции имаме, не секогаш, на пример, се тие реакции што ги очекуваме, а кога ги споменавте институциите, јавното обвинителство е најслабата карика во целиот тој правосуден систем. Кога треба станува збор за оној репресивен систем, на репресивен дел на системот кој што треба да се бори против корупцијата. Имаме превентивни институции, имаме институции кои што носат закони, на пример, има пар закони кај што е вградена корупцијата. Значи, во самиот закон е направен простор, а има мал милион такви закони и закончиња. На пример, тендери во четири очи или Тендери во четири очи е еден, на пример, порано проблематичен беше, на пример, во законот е ставен на ниската понуда да биде само овој критериум, каде што добивме мал милион неквалитетни услуги. Како општество, зборувам, ќе излезеш на тендер, ќе ја бараш најниската цена. Овој ќе ти каже, на пример, најниска цена, на пример, за конци за шиење на колено, во институцијата се некои кинески, ти ќе ги ставиш, ти ќе се скинат. После 6 месеца, година дена, треба човекот пак да го носиш на операција. Друга работа, на пример, изградбата на автопатите, на пример. Ова се, кога вака ги спомнувате примерите, тоа се примери од вашите теми, Па, од примери со кои истражувачките што сме се стори? среќавале. Значи, некаде сме се среќавале, има мал милиони теми од друга страна кај нас, на пример, што се останати, не се објавени затоа што не можеме докрај да влеземе. Последната приказна истражувачка што произлезе од истражувачкиот центар Скуп Македонија, со која вие практично ја водевте историјата, ако добро се сеќаваме, ова околу ковидот, околу буџетите за заштитни средства и така натаму, за злоупотреби, што откривте? Па во тој дел, на пример, докрај не бевме целосно докрај најасно и на чисто. Во еден момент се појавија многу скапи материјали за ковидот. И сега кога контактиравме со фирмите, тие ни рекоа во таа ситуација, значи, репроматеријалите нам ни скокнаа сите репроматеријали, не можеме да ги спуштаме цените. Дали имаше некој што ловеше во матно, можеби имаше, али од друга страна имавме такви институции како МВР, на пример, каде што мораш итно да и дадеш на ова, на полицајците, мораш итно да и дадеш опрема за заштита за да можеш да ги пратиш на терен. Ако не и дадеш опрема за заштита, не можеш да ги пратиш на терен, ќе те стужат и мал милион луѓе може да погинат, на пример. Генерално за македонското истражувачко новинарство, има доста тимови што се занимаваат со истражувачко новинарство? Да, има тимови, има неколку светли точки. Можеби има уште пар новинари, не повеќе од 10, на пример, да ги изброиме тие што се новинари, што работат во пар медиуми, претежно како невладини организации, а дали се малку, дали се многу во однос на колегите во регионот, во однос на колегите во Западна Европа, ниту не можеме да дадеме некоја таква бројка, на пример, да имаме толку и толку на 1000 жители или на 10 или на 100 илјади жители. Класичните медиуми, мислам повеќе на телевизиите, овие со национална концесија, кои се и најгледани и највлијателни во Македонија. Ретко која од нив тука и таму се занимава со овој тип на новинарство. Скапо е или не, како велат она, не го закачај лавот додека спие? Па, не би рекол дека е толку скапо колку што е за скапо, да, зема средства, али во однос кога ќе го видите фидбекот кој што ги имаат, на пример, еден центар за истражувачко новинарство Скуп Македонија има фидбек, можеби поврат милијарди и нешто евра на оваа држава во следниот период. Ајде да кажеме, тие 5-10 луѓе што биле во тимот, колку време и треба да ги плаќаме за да ја потрошат таа милијарда што ја заштедиле на општеството. Исто и за медиумите. Јас во овој дел ќе повлечам на една сторија на Boston Globe, што е алфа и омега, што треба да го види, овој Оскаров сторија и ова и филм се правеше за тоа. Spotlight се вика, нека ја погледнат луѓето, а препорачувам на секој, посебно на новинарите, да ја видат сторијата, значи тоа е сторија за Boston Globe, која што објави една сторија за злоупотреба на католичките свештеници во ова, на деца во Бостон. И таа сторија продаде некаде, беа четворица новинари што работеа на таа сторија, кога се објави таа сторија, продаде не знам колку милиони копии на Boston Globe, само таа сторија, и не знам за колку проценти го подигна рейтингот на медиумот во однос на останатите медиуми. Може не го поставив и најдобро прашањето. Пледирам на тоа, дали можеби сопствениците на медиумите, на највлијателните медиуми во земјава, се плашат да ги мотивираат своите новинари, редакциите, да се занимаваат, да не чепкаат таму каде што не треба да чепкаат, бидејќи можеби самите ќе дојдат во конфликт. Што е проблемот што не се занимава македонското новинарство повеќе со оваа област? Мејнстрим медиумите, ќе одам директно на одговорот, мејнстрим медиумите во Македонија се во сервилни односи со олигархијата и со ова и со власта. Каде што практично криминалот е продуктивен во таа смисла. А тие се на удар секогаш на истражувачкото новинарство, на реалното истражувачко новинарство, тие се секогаш на удар и тука е проблемот, затоа што тие не ги имитуваат сториите, а од друга страна, доколку би имале, на пример, слободни медиуми, истражувачкото новинарство ќе биде најбараната форма на новинарство, затоа што тоа ќе донесе и читаност, и гледаност, и репутација на влијание на медиумот во општеството и помеѓу граѓаните. Ќе му веруваат повеќе и на тука треба нештото да се... Со овој тип на криминал, што е тема на истражувачкото новинарство, генерално во светот, па и кај нас, се создава и непријателства, тоа се влијателни центри на моќ, кога новинарството ги разоткрија во нивните девијантни активности. И сте имале ли проблем до сега, закани? Некој посериозен проблем во тој дел јас не сум имал, а некој закани, нешто, некој да посака да ве награди со нешто, да престанете да Па такви работи, такви работи можеби имало во ова 15 годишна кариера, можеби јас не сум ги забележувал, затоа што мозокот не ми размислува на таква работа и на таква понуда. Имаше конкретно, на пример, од луѓе што се блиски до поранешниот премиер, имаше конкретна понуда за една сторија, да седнеш, да се договориш или вака, така. Не сум типот што го работи тоа. Во ова професија сум за да менувам нешто во општеството, во моментот кога нема да можам да го правам тоа, ќе излезам од незе. Јас сум економист по професија. Генерално скапа работа е истражувачкото новинарство и тимска работа е. Од каде пари? Па досега истражувачкото новинарство целосно се финансира од странски донации. Значи, тоа се пред се Европската унија како најголем донатор, тоа се неколку американски фондации на Сенатот и на Конгресот во Соединетите американски држави и главно се финансира преку ова. Не може да се финансира преку на комерцијални основи, затоа што никој не сака да го работи истражувачкото новинарство, затоа што пиарот за истражувачкото новинарство е секогаш поврзано со проневери. Пиарот е отиден толку напред, што знае дека ти кога ќе истражиш некоја појава и некој ти стави реклама во целиот тај документарец, таа реклама на таа компанија и на тој производ ќе влезе во негативната подсвест на луѓето. И затоа не се рекламираат тука, но нивното влијание е многу големо и затоа треба државата да го финансира. Се обидуваат сега пар невладини организации и фондации да донесат, да притиснат до владата, да финансирањето на невладиниот сектор подобар дел се префрли преку буџетот, затоа што тие истите луѓе учествуваат во пишување на закони, покренување на иницијативи, не знам, а истражувачките новинари Со два-три збора околу ова да заклучиме, ако добро ве разбирам, ако нема донации од странство, ќе нема живот за македонското истражувачко новинарство. Па ќе функционира, тоа се луѓе со такви карактери, тоа се луѓе што се влезени во меѓународни мрежи. Значи, и да се скине во еден момент, тие луѓе ќе бидат тука, тие луѓе ќе работат, можеби не со тој интензитет, ќе бидат, ќе работат, ќе укажуваат, ќе објавуваат работи. Тие се луѓе, пар луѓе се, десетина луѓе, не повеќе, што го работат тоа и тие луѓе се тука постојано и ќе бидат. Од друга страна, на пример, има ефтини моменти, на пример, за разлика од кога вие почнувавте и се градевте како новинар и уредник во медиумите, таму ти требаат огромни пари, суми на пари, затоа што тоа се огромни медиуми. Сега со еден портал ти можеш да го кажеш тоа што сакаш да го кажеш. Добро, и ако добро ве разбрав, за да се биде истражувачки новинар, треба да се има и страст, да се има желба. Тоа. Добитник сте на повеќе награди и признанија. Спомнете некој, која ви е вака најдрага? Како сатисфакција, е ли тоа сатисфакција некаква? Најголемата награда за мене се резултатите. Не овие награди што ги даваат. Да, кај нас има пар награди, на пример, од Здружение на новинари, не знам, од ова. стимулираат некои помлади колеги, бар според мое искуство е тоа, можеби би ме стимулирале пред 10 години кога сум започнувал. Најголема сатисфакција ми е сега, на пример, што го добив пресудата, што ја добив пресудата во Германија на германскиот уставен суд, кај што ја тужев германската тајна служба БНД. Таа пресуда ја добив минатата година и тоа е најголемата сатисфакција и најголемата награда од мојата работа. Зашто во збор два ни отиде времето, станува збор за Станува збор за закон кој што е донесен во Германија 2002-трета година, кај што и се дава на германската тајна служба властување да преслушкува странци и новинари и било кој без одлука на суд. Тоа беше истражувачки проект од меѓународен ранг или? Тоа беше екипа која што се направи од пар колеги новинари истражувачки од цел свет, шест луѓе бевме, кои што во соработка со Репортери без граници. И епилогот што е на тоа? Епилогот е пресуда на германскиот, една уникатна пресуда на германскиот овој уставен суд, во кој што за прв пат во историјата направи дводневно орално слушање. Значи, дводневно слушање во живо на настаните. Досега во Германија, во историјата на Германија и Уставниот суд на Германија такво слушање нема. Тоа е награда сама по себе и сатисфакција за истражувачкиот новинарски труд. Каде натаму, Горан Левков? Продолжувате со оваа емисија на разоткривање девијации, корупции и така натаму? Па, тоа е нашата професија. Тоа е нашата ѕвезда, тоа е нашата професија. Тука сме, работиме во различни форми, на пример, али главната водилка е таа да менуваме нешто во општеството, да менуваме нешто на подобро. Прашав затоа што ниедна власт не милува многу да и се чепка по низините активности, поготово кога станува збор за трошење на буџетот, на државните пари, а излегува дека цела борба на политичките партии кој ќе запоседне со тој колач. Државата треба ли да ја помага со посебни фондови, имаше некои такви идеи, или веќе и ќе се корумпира и новинарството ако тоа се случи? Па, државата треба да го помага. Јас не сум поборник на овој закон што сега што го заговараат, на пример, пара институции од новинарската фела и невладини организации, како Здружение новинари и неколку други. Јас, иако сум член таму во ова, не го поддржувам тоа, затоа што поранешната власт на ВМРО-ДПМНЕ даваше многу пари за медиуми. А проблемот не беа парите што ги даваше за медиумите, проблемот беше начинот на распределба. Пари за медиуми имаш секаде. Овие пари што ги добиваме сега и тие се државни пари. Значи, ако ги дала Европската унија, некој платил даноци за таа да ги исплати тие пари. Шведска, на пример, ако дала, тие имаат посебен фонд, а треба, значи, тие искуства што се странски да се поддржува со државни пари, затоа што тоа не може да оди комерцијално. Локалното новинарство треба да се поддржува, истражувачкото новинарство, и треба да има некои проекти што се на некој начин за Спомнавте, ако не отиде некоја сторија на главните медиуми, на традиционалните, тука е интернетот. Помага интернетот? Па интернетот е главниот носител на истражувачкото новинарство. Споменавте вие претходно дека на некој начин ние сме блокирани од мејнстрим медиумите. Ако не е интернетот, ние не можеме да стигнеме во денешни услови до публиката. Помага и тоа многу помага, затоа што многу публика веќе се сели на интернет. Не е како порано, на пример, посебно за младите генерации, ќе го пуштат телевизорот, што ќе им даде, на пример, таму, што ќе им сервираат од Така и добро, ако добро ве разбрав, вашиот апел на некој начин беше и да се помогне на укажувачите, на свиркачите, да се охрабрат, но и да се заштитат на некој начин. Тука е потребна веројатно и промена на законот. Ќе добие истражувачкото новинарство и јавноста доста со тоа? Па, посебно државата треба да добие. Значи, таму има пар работи, немаме доволно време да ги споменеме сите, Скуп ќе организира Ден на укажувачи при крајот на март, кај што ќе има дебати за тие работи кои што недостасуваат, тоа е дводневна дебата, но во делот, на пример, има еден проблем, проблематичен дел, тој што вели дека ако укажувач излезе во јавноста и во медиумите, тој ќе го изгуби статусот на укажувач, што е многу голема штета. Кога ќе се навратиме и на нашите укажувачи, на Ѓорѓи Лазарески, на Звонко Костовски, ако не беше јавноста. Да потсетиме околу бомбите, нели, околу бомбите, луѓето што ги изнесува бомбите од ова, од институциите, а ако не беше јавноста, ако не беа медиумите кои што излегува, не знам како ќе завршеа тие луѓе. Дистрикт, Цивил Прес студио, Горан Левков, ви благодарам. Ви благодарам и на вас.